Целосно да се исплатиат блок дотациите за пожарникарите од страна на Министерството за одбрана, бара Штипскиот градоначалник Иван Јорданов. Тврди дека не се почитуваат законските одредби во врска со распределбата на средствата со кои се исплатиат платите за пожарникарите. Едни општини добиваат средства согласно законот, а на дел од поголемите општини, како што е Штип, добива пари само за 10 пожарникари, наместо за 33, колку треба да има и според бројот на жители за општините Штип и Карбинци, каде што ги гаснат пожарите и интервенираат при несреќи. Штип секој месец по овој основ од буџетот извојува средства во висина од 2 милиони денари, бидејќи државата исплатја само 700.000 денари. Она која што го бараме е законот да се почитува и да важи за сите подеднакво. А доколку одредена општина, во одредена општина се исплаќаат блок дотации за покривање на платите на сите вработени согласно закон за пожарникарство, не бараме ништо повеќе, ништо помалку, туку истиот закон да важи за останатите општини, како што е случајот со општина Штип, затоа што овие средства кои што ние ги дополнуваме за исплата на плати се од парите на граѓаните кои што треба да завршат во форма на улица, на патишта, на водовод и на канализација. Председателот на ЗЕЛС Орце Георгиев истакнува дека неправда во однос на распределбата на ваквите средства има и во други општини. На темава веќе се разговарало со министерот за финансии. Општина Штип и Синдикатот на пожарникари деновиве потпишаа нов колективен договор, со кој е договорено дека платата ќе им се зголеми, а редовно ќе се исплатят и дотациите на плата, за што општината беше затрупана и од тужби. Со новиот колективен договор, она која што е прецизирано исто така и правилник за физичка подготвеност, со која што два пати годишно ќе се изврши тестирање на физичката подготвеност на вработените во територијалната противпожарна единица, се со цел да пожарникарите бидат секогаш на висина на задачата, професионалци, онака како што доликува на една територијална противпожарна единица, компаративно слично на АРМА, на Министерството за одбрана и на сите вработени во АРМА. Општина Штип не има на плати за пожарникарите годишно издвојува над 20 милиони денари. Согласно законот, овие средства треба да се исплатјаат од централната власт. Според законот, бројот на пожарникари зависи од бројот на жители, односно на секој 1500 жители треба да има по еден пожарникар.